Вториот период на одложена отплата на кредитите нема да ги опфати сите корисници на кредитни производи, туку оние кои што се соочуваат со реални потешкотии и предизвикани од ковид-кризата, информираа од Банкарската асоциација. Банките ќе овозможат втор период на одложена отплата на кредитните производи само за клиенти кои имаат реална неопходна потреба, како на пример останале без работа, имаат намалени месечни примања, високи трошоци за лекување и слично, велат од асоциацијата. Како што наведуваат од Македонската банкарска асоциација, граѓаните ќе може да добијат детални информации кај банките кои постапката и методологијата ќе ги објават на своите интернет страници во најкус можен рок. Од датумот на објавата, клиентите ќе имаат рок до 10 дена да се изјаснат дали им е необходен втор период на одложена отплата. Притоа, граѓаните ќе треба да ја информираат својата банка за причините за одложување на отплатата, намалени приходи, изгубено работно место или настанати потреби за лекување во изминатиот период, пошто овие барања ќе бидат соодветно разгледувани и за истите ќе се донесе одлука. Со оваа активност, граѓаните ќе бидат во можност да користат до 6 месеци продолжување на рокот на отплата на своите кредитни обврски за сите или за дел од кредитните производи кои ги користат, во зависност од пристапот и понудата на секоја банка, појаснуваат од асоциацијата. Доколку им се променат и подобрат условите, граѓаните ќе можат да побараат од својата банка да се вратат во статус на редовна отплата и пред истекот на периодот од предложените 6 месеци. Луѓе без работа, со намалени приходи и луѓе кои имаат високи трошоци за лекување се граѓаните што ќе може да го одложат плаќањето на кредитот уште 6 месеци.